почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Продолжува манипулацијата и потценувањето на градинарските производители од страна на владата на ВМРО-ДПМНЕ. Само пред неколку дена, лично Груевски и Ставревски им ветија на земјоделските производители дека до законскиот рок ќе бидат исплатени сите субвенции. Ветија и повторно ги излажаа струмичките земјоделци. Господа од власта, зошто не го исполнивте ветувањето и не се исплатени дополнителните 2 денари субвенција за килограм продадени домати и краставеци кои се продадени во текот на месец јуни минатата година? Зошто не го исполнивте ветувањето и не се исплатени 2 милиони евра за субвенционирање на производителите на домати и пиперки на отворено и во пластеници? Ги излажавте регистрираните земјоделци дека ќе добијат по 16.000 денари за произведените домати, а евидентираните земјоделци по 12.000 денари. Исто така, ги излажавте регистрираните земјоделци дека ќе добијат по 7.500 денари за произведените пиперки, а евидентираните земјоделци по 5.000 денари. На вашите лажни ветувања им нема крај. Со вашето лажење само ги потценувате земјоделците од струмичкиот крај. Не им помагате за ублажување на загубите кои ги претрпеа производителите на градинарски култури. Земјоделците ве прочитаа, не ви веруваат повеќе. Благодарам.